Ветено остварено, Шкода ја подготви спортската верзија на свежо представениот Елрок, кој своето електрично срце го доби на заем од Volkswagen ID.4 GTX. Располага со вкупно 340 коњи, кои двата електромотора ги распределуваат на сите тркала, свртувајќи ги до 100 километри на час за 5,4 секунди. Оваа бројка е значајна затоа што е најмала меѓу производствените модели на марката во нејзината историја. Таа е зачинета со бројните спортски детали на каросеријата, додека за комплетен впечаток ослонувањето е покруто и пониско, а сопирачките засилени. Практичноста на компактниот кросовер сепак е задржана и со едно полнење на батериите тој ќе може да помине до 550 километри. Од стандардниот Елрок се разликува и во внатрешноста, која ќе биде најдобро пополнета во гамата, додека ценовното позиционирање засега остана скриено од ушите на јавноста.